Ниту една земја не може сама да се бори против тероризмот, кој е глобален проблем и за чие спречување е потребно искуство. Балканските земји во континуитет се изложени од заканите од тероризам, како и од феноменот на странските терористички борци. Ова се дел од заклучоците на отварањето на регионалната вежба Странски терористички борци, промовирање на превенција и отпор, организирана од мисијата на ОПСЕ во Скопје, амбасадата на Соединетите држави и конзорциумот Партнерство за мир во соработка со Канцеларијата на Националниот комитет за борба против насилниот екстремизам и борба против тероризмот. На отварањето во Скопје учествуваа владени представници, невладени организации, експерти и верски заедници. Премиерот на Македонија Зоран Заев истакна дека ниту една држава не може сама да одговори на овие глобални закани кои се врвни безбедносни приоритети на Македонија. Оттаму, ефикасната превенција и созбивање на појавните облици на овие закани подразбира координирана акција, градење и учество во заедничката безбедносна стратегија и акција со стратешките партнери на Република Македонија, Соединетите Американски држави, земјите на Европската унија, како и нашите соседи. Заканата од зголемената радикализација и од странските борци е загриженост што ја делиме сите земји од Западниот Балкан. Таа радикализација и се заканува и на регионалната стабилност со повремено поларизирање и поделби во регионот, најчесто на меѓуетнички и на верски план. Американскиот амбасадор Джес Бейли истакна дека Македонија е стратешки партнер на Соединетите Американски држави и дека 25 години земјите работат заедно во воспоставувањето на стабилна демократија. Тој рече дека Македонија ќе продолжи да биде силен партнер во борбата против тероризмот и во ширењето на насилниот екстремизам. Ќе продолжиме да работиме заедно во споделувањето на информации и експертиза со цел да се бориме против терористите и против целата идеологија. За спречувањето на ширењето на тероризмот и насилниот екстремизам е потребен целосен пристап на владата, всушност потребен е пристап на целото општество. Не може само Министерството за внатрешни работи да брка лоши момци, потребна е институционална соработка меѓу министерствата и на цивилното општество, вклучително граѓанските организации и религиозните групи, медиумите и лидерите на заедниците. Амбасадорката на ОПСЕ Нина Соумалајнен истакна дека сите земји членки на ОПСЕ се соочуваат со насилниот екстремизам и радикализацијата кои водат кон тероризам и оти прашањето е високо на агендата на организацијата.